Добро вечер. Опозицијата да се приклучи, а не да го бојкотира пописот, изјави денеска во собранието премиерот Заев на координативната средба за спроведување на предстојниот попис. Председателот Пендаровски порача дека по консултациите што ги направил со експерти, е убеден дека самото законско решение не е пречка пописот да се одржи успешно. Пендаровски повтори дека независно од бројките, стекнатите права не се одземаат. Деталите од Андријана Лазова. Со пописот не се одземаат стекнатите права на граѓаните, туку се добива важна статистика за креирање на идните политики за развој на државата. Најголем проблем кој треба да не загрежи е иселувањето на младите и не треба преку политизација на попишувањето да се дефокусира јавноста, порача шефот на државата Пендаровски во собрание пред градоначалниците кои Државниот завод за статистика денеска ги собра на едно место за координација за пописот во април. Пендаровски упати повик до политичките фактори да не оспоруваат процес кој ќе биде тест за зрелоста на државата. Ова политизација ги вклучува повиците за бојкот на пописот, лицитирање за процентуалната застапеност на заедниците и најавите дека нема да бидат прифатени резултатите доколку не одсликуваат нечија посакувана бројка. Имено сите се рефлексија на стравот од резултатите од пописот. Потребен ни е попис чии резултати нема да бидат оспорувани, а предуслов за тоа е да имаме политички консензус. Опозицијата најавува бојкот на пописот и тоа е најлоша одлука што може да ја донесе еден политички субјект за внесување на конфузија со штетни последици. Рече премиерот Зоран Заев и ја повика опозицијата да се приклучи со подршка за пописната операција. Повикот за бојкот, без разлика дали е лажно спакован како повик за неучество или повик за минирање на најважната статистичка операција за земјата, е неодговорно однесување и отсутство на елементарна свест. Таквиот став е свесно туркање на земјата во провалија и закана, дека ќе останеме црна дупка во светот како изолирана земја која што не поседува податоци. Директорот на Државниот завод за статистика Симовски вели дека преку методологијата која според најавите ќе биде објавена деновиве, граѓаните ќе бидат запознати со цела процедура и како нивните лични податоци ќе бидат искористени од институциите. Методологијата во детали го објаснува целокупниот процес на спроведувањето на пописот. И е севкупна, ги објаснува сите, значи таму се вклучени сите дефиниции на поимите кои се делот пописот, дефиниции на сите категории на населението, сите обврски на учесниците во пописот, во најсетни детали. На средбата со Државниот врв денеска беа градоначалниците и председатели на Советите на Обштините. Целта на средбата во вако формата е информирање на представниците на локалната самоуправа за нивните должности кои произлегуваат од Законот за попис. Ако Заев ги игнорира граѓанските подписи, ќе испратам апел до сите граѓани и македонската диаспора да се попишат. Изјави во вечерашното издание на самоинтервју на Канал 5 лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Според кого, доколку пописот биде електронски, тие ќе ги прифатат резултатите. И детерминираме кои се базите во методологијата и врз основа на тие бази да добиеме резултат. Еве, нема да го спориме. Нека биде само електронски. Ама да нема двоен подпис, троен подпис, да. 5 мина да подпишуваат, па овој ако не му се допане. Сите да се договориме, политичари во држава, обштествени групации, дека тоа што сметачката машина ќе го пресмета со вкрстување на податоците, тоа ќе биде. Што доколку не успеете да ја сопрете оваа операција? Дали ќе повикате на бојкот? Видете, ние ќе отпочнеме процес на собирање на подписи во рамките на подрачните единици за Министерството за правда и тие подписи очекуваме, ви реков, да биде сериозно голем одзив, зашто не е 600 цифрен. И тука нема никаква дилема. Очекуваме да биде ставена како точка на дневен ред и очекуваме да биде прифатено страна на владеното мнозинство. Доколку продолжат насилнички да се однесуваат со оваа операција, тогаш мојот прв чекор ќе биде апел не само до граѓаните во Македонија, туку и до македонската диаспора, до сите оние кои што имаат недоверба на овој процес да се попишат, да се пријават и да се попишат. Само така ќе оставиме трага во системот, која што трага еден ден ќе биде предмет на ревизија од едната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Јас со сум го разговарал со представници од меѓународна зеница. Доколку и еден постои фалсификат матичен број, доколку и една единка постои, ние ќе организираме вистински електронски попис, кој што ќе даде вистински одговор на прашањето каква е демографската структура во нашата Македонија.
Позитивно е што Христијан Мицковски најавува дека ВМРО-ДПМН се откажува од идејата за бојкот на пописот закажан за април оваа година и СДСМ тоа го поздравува. Реагира од владачката партија по изнесените ставови на Мицковски во вечерашната емисија Само интервју на Канал 5. Очекуваме дека разумот ќе преовладува кај сите и дека по цели 19 години Република Македонија ќе спроведе попис без мешање на политиката, согласно стандардите и праксите на Евростат и Обединетите нации. Пописот е важна статистичка операција за прибирање на целосни, точни и релевантни податоци, кои се основата за градење на стратегии и политики за натамошен развој на државата, економијата и општеството. Секоја политичка партија има обврска пред државата и граѓаните да ги поддржи процесите, државата и институциите, да добија точни податоци за структурата на населението и домакинствата, демографски податоци за општините и регионите, а тоа е возможно само со спроведен попис согласно сите меѓународни стандарди, велат од СДСМ. Владата останува силно посветена на справување со економските последици од корона кризата и рестарт на македонската економија. Минатата година одвоивме 1,2 милијарди евра за помош на граѓаните и компаниите преку 4 сета на економски мерки. Укинувањето на царинските давачки, бришење на камати на долговите кон државни предпријатија и установи се дел од петтиот пакет економски мерки, велат од СДСМ. Оваа мерка стапува на сила на 1 февруари, а компаниите ќе бидат ослободени од царинските давачки во висина од 7,1 милион евра за 71 одделна суровина. Во новиот пакет економски мерки се размислува за бришење на каматите за долгови кон државните и општинските предпријатија и институции, како и за помош на тутунарите и поддршка за хотелиерите погодени од кризата. Во духот на конструктивност, владата секогаш ќе комуницира со внимателен и достоен дипломатски наратив и секогаш ќе го брани достоинството и правото на идентитетско самоопределување на македонскиот народ. Повеќе пати премиерот Заев и владата апелираа до официјалните представници вклучени во процесот на разговори меѓу Република Македонија и Република Бугарија, но и до медиумите да се внимава на изјавите, зашто може да повредат и да предизвикаат говор на омраза. Судуваме и се оттргнуваме од сите изјави што имаат цел да испровоцираат непријателски реакции. Секој јавен настап, без оглед од која страна доаѓа, треба да биде во функција на решенија, а не во функција на провокации, одговорија од владата за Канал 5. Димни бомби, камења врз зградата на МНР и полицијата, превртени контейнери, оштетени 4 полициски возила на денешните протести за Монстру. Оштетени се 4 полициски возила, потврдија од МВР, откаде велат и дека се работи на идентификување на насилниците, против кои ќе се води постапка. Искршени се и стакла од новото Министерство за политички систем, а од видеа на социјалните мрежи се гледа како демонстранти превртуваат контейнери. Протестот доаѓа откако во завршните зборови на последното судско рочиште за случајот по повторена постапка, обвинителката Фатиме Фетаи побара невисоки казни за обвинетите во случајот. Роднините на обвинетите денеска побараа разрешување на обвинителката. Бедри Ајдари, роднина на еден од обвинетите во случајот Монструм, побара ослободување на обвинетите за убиството кај Смилковското езеро, тврдејќи дека не се вистинските сторители. Нашите семејства не сме ние едуцирани да убиваме нешто, некого, по најмалце да направиме терористички чин и затоа и го осудуваме настанот. Во последните 24 часа се направени 2024 тестирања, при што се регистрирани 302 нови случаи на COVID-19. Починати се 10 лица, а 444 пациенти оздравеле, соопшти Министерството за здравство. Од вкупниот број новоинфицирани, најмногу се од Скопје, 165. Од починатите 10 лица, 5 се од Скопје и по едно лице од Струмица, Струга, Прилеп, Охрид и Гостивар. 9 мина починале во болнички услови, а едно лице е починато во дом за стари лица во Скопје. Вкупната бројка на починати е 2841 лице, а бројот на активни случаи изнесува 8515.
Министерството за здравство соопшти дека Комисијата за заразни болести на денешниот состанок не дала ни препорака за олабавување на мерките. На сила, според препораките на Комисијата, треба да останат досегашните мерки. Угостителите да продолжат да работат до 21 часот, а администрацијата да работи во смени или онлайн од дома, или пак редуцирано, со систем на ротации, зависно од карактеристиките на работниот процес на институциите. Професорот по инфективни болести Андреј Трампуш, кој работи во клиника во Берлин, објаснува дека новиот сој на коронавирусот е три пати попренослив. За среќа, вакцините ќе помогнат и за новите мутирани соеви. Тој за Канал 5 објаснува дека доцнењето на вакцинацијата ќе ја продолжи пандемијата, а најважно е да се носат квалитетни маски. Со него разговараше Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Клиничка слика код нових мутанта е иста као и код првок вируса, за којем е почела пандемија. Проблем у овим варијантама е та да се много брже шири, тако да имамо, видимо, пуно нових инфекција кад дозволимо да ова мутанта долази у популацију. Зато е важно да све направимо сада, да спречимо нове инфекције, да сманимо контакте и да носимо маске. Што боље маске, то боље ќемо спречити ширење ток вируса. Како е смртноста кај овие пациенти кои го имаат новиот сој? Дали повеќе луѓе умираат? Смртност е тамо негде измеѓу 1 и 2%. Ако гледамо цело популацију за све облике од тог вируса, али опасен е тај вирус поготово за старије луѓе, они кои су стари од 70 или 80 година. Тамо е смртност ди до 20 или 30%. Зашто? Затоа морамо заштити посебно ове луѓе кои су вулнерабилни, кои могу и брзо да умре за тај вирус. И тоа е наша морална налога, моралност, да спречимо поготово ове старе луѓе да се не инфицирају. А така, каква е состојбата со вакцините кога станува збор за овој вирус? Дали може би некој што се вакцинирал па и се заразил со овој сој на вирус? Добра вест е да ове вакцине су ефикасне и за ове нове варијанте или мутанте. Али важно е да добиемо добре вакцине, што сада немамо доволно и веројатно ќе трајат више месеци док не ќемо продуцират доволно да вакцинирамо. Најболи вакцине су ове кои су со новом технологијом, ми кажемо mRNA технологија, мало мање ефикасне су вакцине из Кинеске или Русије, али ипак боље него ништа. Така да, ако имамо добро вакцину, онда имамо више од 95% заштиту, која ќе трајат веројатно едно годину или дуже. Како гледате крајеве на, да речеме, крајот на почеток на ова пандемија? Сите земји немаат вакцини, во Македонија се уште не е стигната. Кои се ве вашите предвидувања до кога би била светската пандемија со COVID-19? Сви се надамо да ќемо у наредни месецима добит доволно вакцине да цепимо 60% популација. Ако то можемо до летних месеца, онда ќе бит пандемија зауставлена и не ќе бит трече квала. Али ако сада нисмо доволно вести и дали дозволимо да се вирус шири, онда ќе бит тешко. Јер што више вируса циркулише у популацији, то теже е да се заустави. Дали новиот сој на вирус може би зафатил некој кој веќе има антитела на прележан на COVID-19? Имунитет после инфекција штити нас према и новим мутантам. Така да има само малени број луѓи кои могу два пута да се инфицирају. У веќина луѓи су имуни, али што не знаме како дуга е ова имуност. Веројатно да ќе
posle jedne godine ili tako da padne i da se može još jedan put da se inficira. Ali zato kažemo i oni koji su bili inficirani sa koronavirusom, neka se vakcinišu, jer onda posle toga će biti imunitet i bolji i duži. Znači, ne treba testirati prije cijepljenja, nego cijepimo sve ljudi bez obzira da li su imali ili još ne infekciju samo. Interesantno je da je imunitet posle vakcinacije bolji nego posle infekcije. I zato je još jedan argument više da sprečimo infekciju sada i da sačekamo na vakcinaciju, jer to će nam dati bolju zaštitu. Još jedna stvar je opasna kod koronavirusa, da posle infekcije ima puno ljudi i neke komplikacije mnogo kasnije. Tako da, a to znamo, da nema ovih kasnih komplikacija posle vakcinacije. Ги гледавте вестите, во 21 часот, имајте пријатна вечер.